Карфиолот претставува синоним за малку калории и многу здравје. Во нашата држава многу често се употребува, посебно во овој период од годината кога се подготвува зимницата. Токму затоа на градските пазари и во пилјарите го има во изобилство. Мое лично производство, производството е од софилари. Цената моментално е добра, 100 денари килограм, 200 денари лилјакио карфиол и мислам дека само кај мене го има. Тоа ти е нешто најздраво за јадење. Карфиолот има голема хранлива вредност. Ова се должи на изобилството од витамин С, ги содржи сите витамини од групата Б и витамин К, додека од минералите најмногу е богат со калиум, калциум и магнезиум. Ова им е познато на луѓето, па затоа редовно го конзумираат, секој по свој вкус. Земам го, ставам го у супа, у туршија и у се. Малку тешко треба да се обаре, малку туршија се става, на пара се многу вара. У Јапонија обично на пара го работат. Сите витамини и минерали му останат. Карфиолот е одличен против сезонските настинки. Идеален избор за оние кои сакаат да одржуваат добра линија. Нуди превентивна моќ за повеќе типови на карцином и овозможува беспрекорна функција на сите системи.